28-годишниот Драган Илков го фати крстот во осветените води на реката Вардар во Велес. Вели дека ова му е прв обид и среќен е што токму тој денеска успеа да биде најхрабриот помеѓу 94-цата велешани кои скокнаа во надојдениот Вардар. За многу години нека, јас сум Драган Илков, 28 години сум од Велес, прв пат скокам за крстот со другарите мои. Мило ми е што го фатав крстот. Да има здравје, живот за сите, да бидеме здрави и живи сите и така. Не работиме моментално, ама се надевам дека ќе работиме понатаму. На осветувањето на водите и фрлањето на крстот му претходеше божествена литургија во црквата Свети Спас, со која чиноначалствуваше митрополитот Повардарски Агатангел. На најсреќниот велешанец му посака да го следи здравје и берикет, подарувајќи му крст и Библија во име на Повардарската епархија. На светиот чин во Велес присуствуваше и премиерот Никола Груевски, кој на Илков му подари лаптоп. Оваа година имаме чест исто така и нашиот премиер, кој е наш гостин во нашава епархија, во нашиот град, исто така од владата, од негово лично име, од министрите во владата, сите службеници кои се во владата, така еден огромен подарок на оној кој го фати крстот. Нека се среќа, нека ти е ирлија, да ти носи здравје и успеси понатаму. Ова е по еден лаптоп. Во следните денови Илков ќе ги посети домовите на своите сограѓани кои ќе ја даруваат неговата храброст. Тој најави дека дел од средствата ќе ги донира во хуманитарни цели.